Доделени уште пет станови на деца без родители и родителска грижа во Струмица. Реализацијата на проектот на владата значи решавање на основното прашање за секоја фамилија за создавање сопствен дом и добри услови за семејно живеење. Стојан Каментинова од Струмица е едно од лицата кои во изминатиот период добија комплетно опремен и веднаш вселив стан. Како што вели таа, среќата е неизмерна затоа што со тоа го решила стамбеното прашање. Благодарност многу до владата, значи, што ми го реши стамбеното прашање, презадоволни. Имах поднесено документи до стамбени прашања. Дали чекавте многу или? Не, за краток период. Од подружницата на Акционерското друштво за стопанисување во Струмица информираат дека од 12-те станови за оваа категорија граѓани остануваат уште три, и тоа по еден во Струмица, Гевгелија и Радовиш. Оттаму апелираат до граѓаните кои спаѓаат во оваа категорија да аплицираат за добивање стан. Дополнително финансиско олеснување на лицата кои ќе ги користат становите е тоа што се опремени со мебел и бела техника, велат надлежните. Владата на Република Македонија продолжува со грижата кон децата без родители и родителска грижа, со тоа што продолжува активно со доделување на станови за оваа категорија на граѓани. Подружница Струмица располага со 12 такви станови, од кои што седум се наоѓаат во Струмица, четири се наоѓаат во Гевгелија и еден во Радовиш. Од вкупно 12 такви станови, до денеска имаме доделено девет, од кои што, значи, шест се во Струмица, три се во Гевгелија. Лицата кои што спаѓаат во оваа категорија на граѓани добиваат финансиско олеснување со тоа што истите тие станови се доделуваат со мебел и со бела техника. Од мебел, значи, има спални соби, има гарнитури, седечки столици, маси, клуп маси, а додека пак од бела техника има фрижидери, шпорети, куински елементи, со тоа што, значи, се помага дополнително финансиски на овие лица и со самото добивање на тие станови веднаш може да бидат вселени. Сите оние слободни станови кои што се останати, трите во Гевгелија, во Радовиш и во Струмица, се сѐ уште на доделување, на тој начин што сите заинтересирани лица кои што си го немаат решено своето стамбено прашање, може да си поднесат барање до Комисијата за стамбени прашања. За добивање социјален стан можат да аплицираат лица кои имаат над 18 години и кои што до својата 18-та година биле згрижени во институции и други облици на згрижување за деца без родители. Корисниците плаќаат закупнина од околу 1200 до 2200 денари, кое што се формира според градбата на зградата, големината на станот и во зависност од тоа на која страна од зградата се наоѓа станот, додека договорите се склучуваат на неопределено време.